Осумдесетина деца на возраст од 14 и 15 години, потенцијални таленти во фудбалот, вчера го поминаа првиот тест кај делегацијата од ФФМ. На градскиот стадион во Виница силите си ги одмерија повеќе екипи од источниот и југоисточниот регион. На теренот се одиграа четири натпревари со по 11 деца, или 44 од источниот и 44 од југоисточниот регион. Според селекторот Алексо Мицов, со овие првични селекции треба да се изберат четириесетина деца кои понатаму ќе одат на други тестирања. Ќе се формираат девет дисперзирани паралелки, тоест академии, па ќе има и доселектирање. Според Мицов, младите фудбалери ќе треба да поминат и повеќе медицински тестови, за да можат тренерите да ја оценат нивната позиција на теренот, која ќе биде најадекватна за физичките, ментални и моторни способности. Тој вели дека селектирањето фудбалери на оваа возраст е прилично комплицирано од аспект што не може да се предвиди нивниот понатамошен напредок.